Често пати се случува да избришеме некои податоци по грешка или пак некој злонамерен софтвер да не ги избриши истите. Понекогаш постои можност да може да ги вратиме тие избришени податоци со помош на некои алатки за враќање на податоци. Постојат голем број бесплатни и платени алатки. Еден таков пример е Recuve софтверот, кој подоцна ќе го видиме како пример. Пред да пробаме да ги вратиме податоците, мора прво да го разбереме концептот како избришен податок може да се врати некогаш, а некогаш не. Кога ги бришеме податоците на Windows, ние само го бришеме индексот на тој податок и нашиот оперативен систем не може да покажува повеќе кон него, но податокот е се уште на нашиот хард диск. Се додека тој податок не биде пребришан, односно не биде зачуван друг податок на истата таа локација, имаме шанси да го вратиме тој избришен или изгубен податок. Да преминеме кон демото. Например, тука имаме слика која е ставена на USB и ќе пробаме да ја избришеме со Shift Delete и подоцна со Recuve да ја вратиме назад на нашето USB. Ќе го стартуваме Recuve софтверот. Ќе селектираме сите файлови дека сакаме да ги вратиме и ќе одбереме локацијата на нашето USB. Одма ни ја пронајде и ни даде статус дека е зелено, односно дека може да биде вратена целосно. Кликнеме Recover, ќе избереме повторно нашата локација и сликата е повторно назад.